доверба на јавност. Околу 700 асистенти, распоредени по основни училишта низ државата, соопштено им е дека ќе бидат одјавени и да одат во АВРМ да се пријават како невработени. Значи, досега околу 700 деца со попреченост учебната година ќе ја започнат без асистенти или невработени лица без плата и здравствено. Сите се во неизвесност и не знаат што ги очекува. Ја прашуваме министерката Јаневска, дали воопшто ја разбирате потребата од асистенти и што значи тоа всушност за сите ученици кои реално имаат потреба од нивната асистенција. Го разбира ли министерката фактот дека децата со попреченост се приврзуваат со одредени личности и воопшто не е ниту професионално, ниту хумано да се менуваат луѓето кои веќе навлегле во суштината на работењето, само затоа што не се партиски послушници? Како, министерке, ќе ги погледнете во очи сите овие асистенти, на кои им кажавте дека повеќе нема да работат и да се пријават во АВРМ како невработени? Дали мислите дека на овој начин ќе можете, дека преку репресија да регрутирате нови членови во вашата партија, уценувајќи ги за работно место? Министерке, со вашите партиски задачи, вие уништувате реалната потреба на децата со попреченост да имаат асистент каков што заслужуваат и оставате на работ од егзистенција луѓе професионалци кои посветено ја работеле својата работа. Затоа, министерке, нема оправдување. Учениците се поважни. Бараме итно да ја повлечете одлуката и асистентите да бидат вратени на работа. Благодарам.